По поразот од Беласица во Струмица, Осогово конечно крена раце од остварување на некој позначаен резултат од овогодишното првенство. Разликата во бодови е преголема и реално екипата нема физиономија и квалитет за високи дострели. Високиот пораз од 4 спрема 1 од Беласица и не е страшен, иако некогаш дуелите меѓу двата противника беа дерби. Проблемот е што во кочанскиот третолигаш доправа ќе се случува смена на генерациите, а тоа може да значи абстинирање од поголеми амбиции за подолг период. Во таква ситуација, некогаш славното Осогово ќе мора уште долги години да игра против екипи од околните села и понекоја градска, кои не се привлечени за публиката. Токму ваквата реалност, веројатно, сама по себе ќе ја наметне потребата да се размислува за сериозни спонзори со јасна стратегија за сегашноста и иднината. Се друго е заложување кое главно се потпира на носталгијата за славните времења, кои никој не може да ги врати.